Советот на општина Кавадарци денеска ја одржа 20-тата седница. На дневен ред беа повеќе од 30 материјали, а во овој прилог ги издвојуваме следниве. Беше усвоен кварталниот извештај за работењето, односно извршувањето на буџетот на општината за последните 4 месеци од 2018 година. Експресно беа усвоени повеќе материјали, меѓу кои споменуваме: Предлог одлуката за усвојување на физибилити студија за оправданоста на концесија за добра од општ интерес за третман на комунален отпад во општина Кавадарци, за што се водеше плодна дискусија во рамките на усвојувањето на оваа предлог одлука, околу тоа за каков отпад се работи, колку и како ќе се стопанисува со отпадот во општина Кавадарци, кои ќе бидат трошоците, а повеќе од се, кој ќе биде интересот на граѓаните на општина Кавадарци. Во продолжение беа усвоени повеќе предлог одлуки, меѓу кои прифаќањето на предлогот за воспоставување на меѓуопштинска соработка меѓу општина Кавадарци и општина Демир Капија. На оваа седница советниците, а потоа и градоначалникот подетално објасни за предлог одлуката за доделување на еднократна парична помош за семејство од Кавадарци заради полесно надминување на последиците од претрпена штета предизвикана од пожар. Притоа тој извести дека на ова семејство, заедно со фирмите кои учествуваат во санирањето на последиците и општина Кавадарци, се вкупно собрани и донирани 400.000 денари. Во продолжение на оваа седница се расправаше и се донесоа повеќе предлог одлуки, повеќето или најголем број едногласно и од двете политички опции, од СДСМ и од ВМРО-ДПМНЕ. Меѓу нив ги споменуваме: предлог програмата за заштита и благосостојба на животните, третман на бездомни кучиња, односно нерегистрирани и регистрирани кучиња затекнати на јавни површини без присуство на сопственик за 2019 година, предлог одлуката за усвојување на стратегијата на лица со инвалидност Лапли за општина Кавадарци, како и други материјали. Меѓу другото, се расправаше и со извештајот за работата на Општинскиот совет за превенција против малолетничка деликвенција и програмата на Општинскиот совет за превенција против малолетничка деликвенција. Овде и програмата за Советот за млади за тековната 2019 година и други предлог одлуки. Меѓу другите ја споменуваме и програмата за организирање на манифестацијата Свети Трифон 2019 година. На оваа седница беше донесена и одлуката за формирање на локален совет за превенција, кој во значителна мера ќе ја олесни или ќе ја подобри работата на ниво на општина во врска со преземање на ингеренции на повеќе фактори од општина Кавадарци. Во текот на оваа седница се водеше расправа околу поднесувањето на предлогот за имиња на членови во локалниот совет на општина Кавадарци, односно локалниот совет за превенција. На седницата, до крајот на истата, беа поставувани советнички прашања на кои одговараше градоначалникот Митко Јанчев и членови на администрацијата, односно кабинетот на градоначалникот Митко Јанчев.